Па ништо не е откупено за резервните стокови од нашата пченица, ништо не е. Ништо. И плюс, како што слушаме, дека 13,5 денари му плаќале на србите за резервните стокови. Што ние немаме пченица? Не сме ние земјоделци. Сите мелничарски индустрии ги поминав низ цела Македонија, најквалитетна пченица имав, со докази, ете ги имам и намовилен. Значи, мерени сите параметри за брашно што треба, сите ми велеа 7 денари можеме да платиме и тоа на отплата до нова година. А на србите му плаќа уште пред време и 13,5 денари. Значи, срамота е ова. И претходниот власт исто правеше и сега ова. Ние не сме политичари, ние сме земјоделци. Моето производство јас го продадов, али нема врска. Грција го продадов. На 9 денари 64 пари. Значи, срамота е. Кај го гледате излезе од ваквата ситуација? Само државата власта да не излези во сусрет и тоа е, друго ништо. Одиме во Благој Ѓорев Сончоглед, носиме српски камиони. Овде прилево резервните стокови, српски камиони. До кога? Ние не велиме за србите нешто, комшини се, колеги ни се, земјоделците. Ама ова вака не бива. Значи, еден ден треба крај да се клаи на ова. Или нека ни речи државата, не посеите, нема да посеиме. Значи, нема да посеиме. Ке си бараме друго чаре, ке оставиме нивието така, кога ќе оставиме ние нивието така, па тие мелничарската индустрија па нека откупа тогаш од Србија. Тогаш ќе биде 20 денари пченицата. Значи, треба да се освести државата, власта треба да се освести. Значи, пропаѓаме, готово. Не можеме да платиме кредитите што ги имаме земено. Значи, нерентабилно? Па ништо не е рентабилно во земјоделието, ништо катастрофа. Значи, никако обзир нема државата земено спрема земјоделците. Толку. Овдека денеска така малце се собраме во помал број, поголеми земјоделци, еден мал револт, мало подсетување до власта. Претходната власт истата грешка ја направи со нас, со земјоделците, и новата власт. Време е да се освеста кај ги прават грешките. Пченица македонска по домашни амбари стои, квалитетна, никој ни сака, ни бара, по 8-9 денари. Се носи српска пченица. Треба во време на жетва да се распиши оглас за стоковите резерви, да се откупи македонската пченица, после нека се зема српска. Ние немаме ништо против за српската пченица. Колку по амбарите вака дали има уште останато, знаете? Има. Не знам, али доста има пченица. По силоси, јас имам 200 тона пченица. Останата? Да, дома стои, чекам цена. Која загуба е тоа вака пресметката? Многу, голема загуба. Голема загуба и ова есен е временските прилики и не знаеме дали ќе се пасе нешто. Ние неколку пати бевме во владата и преговаравме вишоко жито што го нудиме ние на пазарот да се откупи за стокови резерви. Како што кажа колегите дека и ова влада и претходната влада истите грешки ги направи, се работи за интерес, значи се игра на голема игра во откупа на пченицата за стоковите резерви. Сега ова пченица од неинформирани извори знаеме дека е некако 13,5 денари. Додека кога ќе дојде да се празна стоковите резерви, таа истата пченица се продава по 7 денари. Значи тука е голема игра, голема разлика во цената. Значи тоа треба да се стави крај на таа игра веќе. Значи да се откупи нашата пченица, па другата нека биде од увоз. Според вас, што е причината што вака игра државата? Па еве разликата во Некој цената. профитира тука. Значи профитот е Некој профитира тука. големи пари се во игра. Големи значи, пари се. Разликата, сега ова истата пченица ја купува истите фирми, истите луѓе, кога ќе дојде да се празна стоковите резерви, истите луѓе ја туркаат цената, значи разлика околу 6-7 денари. Тоа се големи пари на големата наша. Во тоа е играта сета. Затоа нашето жито стои. Значи ние цело време зборуваме дека мелничарите кажуваат дека нашата пченица не е квалитетна, дека од ува се носи поквалитетна пченица. Не е точно тоа. Колегите кажаат дека тука се економски игри во прашање, значи некој заработува во таа разлика во цена. Јас гарантирам дека нашата пченица е многу поквалитетна од таа увозната. Први овие камиони се српски, а дали е пченица српска не знаеме. За наша среќа ние се уште нашите постреби не ги форсираме тука во Македонија со хемија и пестициди, како што се надвор. Затоа и нашите приноси се помали. И од тие причини јас гарантирам дека нашата пченица и нашето брашно се поздрави. И затоа ни треба поддршка и од вас, потрошувачите, бидејќи сите ние ги храниме нашите деца со леп. Значи субвенцијата за посевите за 2017-2018 во моментов се најнеопходни за земјоделците. Зошто велиме?
Затоа што тие што ја продадоа својата пченица, ја продадоа рековте по 7-8 денари. Значи да претходни долгови само да покрија. Луѓето веќе пари за саидба нема, саидбата не е ни почната. Значи субвенциите да се исплата што е можно побрзо и дури да се даде некоја дополнителна мерка, бидејќи кажавме дека цената е многу ниска. Исто така и овие што ја чува во амбарите пченицата, како да почне саидба луѓето, со кои пари? Значи не може да се земе нити семе, нити семенски материјал, нити репродуктивен материјал, нити нафта. Знаеме дека нафтата од ден на ден оскапува. Семенски материјал исто така. И исто сме условени за земе семенски материјал за субвенцијата. Значи државата тука веднаш мора хитно да интервенира во ова. Зелената нафта, колку што знаете вие, толку и ние. Само зборуваме и слушаме посебно од медиумите еве цели 2 години дека ќе има нафта зелена, сите знаеме дека нема. Па вака, поддршката секоја година се намалува. Значи за семенски материјал е околу 12.000 по хектар, а за несеменски материјал е 5-6.000 така по хектар. Исплатливо е тоа вака горе-долу? Па видите, јас ви кажав, ако во моментов субвенцијата не почне државата да исплаќа, не можеме да посееме ние.